Еден човек има моменти кои ги памти додека е жив, и истите тие моменти продолжуваат да живеат и после него. Токму оваа шарена револуција е еден таков момент. И тоа ќе продолжи да живее со нас и после нас и за идните генерации. Јас сум горд што сум дел од овој процес, од овие промени, од оваа енергија која четири недели низ улиците на Скопје маршира и бара слобода, правда, демократија. Четири недели низ улиците на Скопје, но и низ улиците на другите градови на Република Македонија се случува шарена револуција. И таа е символ, двоен символ. Од една страна символизира крај на едно безвластие, на една корумпирана и криминализирана власт, а од друга страна символ на промените кои доаѓаат и која оваа држава ќе ја направат подостоинствено место за живеење за сите подеднакво. Сите ние овде сме со една цел, а тоа е да ја вратиме државата на таму кај што припаѓа, на граѓаните. Македонија припаѓа на сите нас, не припаѓа на ниту една партија, на ниту една власт, најмалку на оваа овде позади нас. И затоа од овде сакаме да им порачаме дека оваа е наша држава, оваа се наши институции, оваа се наши улици. Не обвинуваа дека сакаме да ја федерализираме државата. А таа федерализација е само во нивните болни умови. Никола, ова шаренило која е тука на улица е шаренило на унитарна, демократска, слободна Македонија, не на федерална Македонија. Ако некој ја федерализира Македонија, тоа си ти. Создаде држава од држава, создаде паралелни институции, создаде поделби меѓу граѓаните по сите основи. Македонија, како никогаш досега, со сето свое шаренило, е пообединето, посплотено како никогаш досега. Да, сите сме ние различни и по вера, и по нација, и по политички убедувања, и по пол, и по многу други работи. Но во едно сме исто, во борбата за слобода, демократија и правда. Заедно сме во оваа борба за да создадеме една поинаква Македонија. И каква е таа Македонија? Таа е Македонија на граѓаните, Македонија на социјална правда, Македонија на современо образование, Македонија на дијалог, Македонија на институции каде што ќе се почитуваат правата, човекови и сите други права на граѓаните на Република Македонија. За таа Македонија вреди да се бори човек. И сосема на крај. Ова е најубавата пролет во последниве 10 години. шарена со различни бои, бои на слободата, бои на сплотеноста, бои на интеграцијата, бои на демократијата, бои на правдата, бои кои го трасираат патот по кој што сме тргнале, а тоа е патот на слободата, патот на правдата, патот на демократијата, патот на создавање на едно општество еднакво за сите. Благодарам.